Младите сликари од Училиштето за цртање и сликање што работи при Центарот за култура Бели Мугри, под менторство на академскиот сликар Александра Димитрова, сликаа мурал на ѕидот на објектот познат како Соколаната. Цртањето е дел од проектот Урбан ѕид, кој што се реализира од страна на Агенцијата за млади и спорт во повеќе градови и општини во државата и има за цел да ги поттикне младите луѓе да го искажат својот креативен потенцијал во цртањето графити, а без при тоа да оштетат некој јавен објект или јавна површина. Сакаме да ги стимулираме младите луѓе да го искажат својот креативен потенцијал, да го искажат својот младешки став преку испишување на позитивни пораки кои што ќе бидат пренесени во општеството и истовремено сакаме да ги отргнеме младите луѓе да пишуваат графити со било каква содржина и на било кое место. Искрено се надевам дека овој проект во иднина ќе заживее и во другите поголеми градови. Мора да потенцирам дека во изминатиов период истиот го реализиравме во Велес, во Гостивар, вчера бевме во Битола, денеска сме во Кочани. Во следната недела ќе продолжиме низ неколку општини во Скопје. И искрено се надевам дека токму ваквите места на кои што младите луѓе ќе можат да творат, да цртаат графити, ќе претставуваат места каде што другите граѓани на општините ќе можат да уживаат во нивните пораки. Младите уметници ги презентираа објектите кои што се обележје на градот Кочани и упатија порака дека низ позитивни пораки практично можат да ја искажат својата креативност. Досега немаме претходно вакво искуство, но за ова што го цртаме долго време истражувавме и ги изработувавме скиците, па затоа имаме многу делови од градот, како што се црквата, кулата, киното, некои делови од паркот, како што е шаховското поле. Сакаме да ги претставиме сите делови на градот во овој мурал, па така се надеваме дека ќе испадне како што треба. Многу често цртањето графити се смета за вандализам, меѓутоа, кога постои точно одреден простор, кога се испишуваат позитивни пораки од страна на граѓаните, тогаш секогаш тоа во очите на случајните минувачи е претставено како позитивна перцепција.